Го вклучуваме Лука Андреев од пред владата. Лука, ги слушнавме препораките, информациите најнови. Кои се деталите од пресконференцијава? Добар ден, Тања. Вкупно 4 се новорегистрираните случаи на корона во земјава, со тоа што се искачи бројката на во Македонија на вкупно 13 заболени од корона. Вирусот, министерот за здравство Венко Филипче пред малку на пресконференцијата извести дека сите овие 4 лица потекнуваат, односно доаѓаат од Дебар, тие биле во контакт со оној брачен пар кој што дојде од Италија и двајцата сопругот и сопругата се веќе од подамна заболени со коронавирусот. Сите овие 4 нови случаи се префрлени на инфективната клиника во Скопје, што се однесува до сопругата од брачниот пар, незија влошена здравствената состојба. На владина седница било одлучено дека Дебар и центар Жупак имаат ограничено движење. Повеќе предлагам да чуеме од изјавата на министерот Филипче. Владата утврди дека ќе се поведе кризна состојба на дел од територијата на Република Северна Македонија во општините Дебар и центар Жупа. Најнапред пациентите се стабилни, освен првата пациентка од Дебар, патничката која што беше примена со незиниот сопруг, таа има дополнително влошување на состојбата и е практично на граница за да биде поставена на апарат за механичка вентилација. Денеска дојдоа за тестирање материјали од Центарот за јавно здравје во Дебар од уште 10 лица, кои што се во врска со втората група на хоспитализирани пациенти, вкупно 24, сите во домашна изолација, и тие 10 покажале знаци за горно респираторно заболување. Локалниот епидемиолог ги земал материјалите и ги прати на испитување. 4 се позитивни. Значи имаме уште 4 нови пациенти кои што ќе бидат префрлени на лекување на клиниката за инфективни болести. Инаку вчера министерот Филипче ги соопшти најновите мерки, оние што се поригорозни, по-радикални. Едни од нив се однесуваа на работата на кафулињата, на рестораните, но денеска објави и нови мерки кои вчера не ги чувме, а сепак биле усвоени на седница на влада, а тоа е дека се забранува влез на странски државјани кои доаѓаат од земји од висок ризик според листата на Светската здравствена организација. Исто така има и апел до сите македонци, односно македонски државјани кои сакаат да се вратат во Македонија, доаѓаат од земји со висок и среден ризик, се апелира да не го сторат тоа доколку нема потреба. Што се однесува до овие мерки, министерот Филипче нагласи дека во голем дел се почитуваат, а инаку претходно во текот на денот се обрати донацијата и председателот на државата Стево Пендаровски, тој најави Совет за национална безбедност во понеделник и вели дека е задоволен што се усвоиле вака поригорозни мерки, но тука предлагам да го чуеме извештајот на Елизабета Галеска. Сериозно би размислувал за опцијата за одложување на изборите. Нивно одложување за месец или два нема да биде пропаст на светот, порача денеска председателот Пендаровски, кој в понеделник ја свикува седницата на Советот за безбедност во проширен состав со министерот за здравство и началникот на генералштабот. Дилемата која има Пендаровски околу можноста успешно да се реализираат изборите со редуцирана изборна кампања и во контекст на ригорозните мерки за превенција од коронавирусот доаѓа еден ден по лидерската средба во владата, на која не станало збор за одложување на изборите. Јас сум убеден дека нашите овие клучни политички лидери имаат неспорна државотворна свест и дека им е многу побитно да здравјето на граѓаните биде сочувано во овој период и да победат на тотално легитимни избори. Како можна опција, доколку состојбата со коронавирусот ескалира, е прогласување на воренна состојба, со оглед дека парламентот е распуштен, но и опцијата да се ангажира војската како помош на МВР, без да се прогласи кризна состојба. Председателот е уверен дека засега нема причина од воренна состојба, но доколку дојде и до тоа, нема законска пречка изборите да се одложат, иако вели дека никаде во светот, освен во Израел, каде инфицираните гласаа на посебни гласачки места и каде сите беа облечени во скафандери, избори не се одржани. Пендаровски ги повика лидерите одлуката за изборите да ја преиспитаат во следните 5 до 10 дена. Некои политички лидери во нашата земја имаат обичај да слушаат други работи од оние што реално ги кажува председателот. Не сум надлежен за тоа прашање.
ако ме прашувате мене, јас би размислувал сериозно за таа опција. Знаете, ако вчерашната, една од вчерашните мерки на владата вели дека не треба да се дозволат и приватни собири, кај што има поголема бројка на луѓе, значи не зборува за 1000, не зборува за 100, значи станува збори за десетина, ви повторив која е просечната големина на едно гласачко место, колку луѓе отприлика гласаат, има гласачки места во Скопје, во главниот град, кој се и со 1000-1100, можете 700 луѓе да ги имате во иста просторија, че јас од тој аспект прашувам и ништо повеќе. Пресконференцијата се одржа на отворено во дворот на Вила Водно како мерка за превенција, а председателот најави дека и тој ги редуцирал сите негови активности како дома, така и во странство. Инаку председателот Пендаровски исто така не исклучи и можноста за воведување на кризна состојба, но и вонредна состојба доколку постои таква проценка, но станува да видиме во понеделник што ќе се одлучи на Советот за национална безбедност. Тука би се навратил на најновите детали кои ги соопшти Филипче, односно на прва пациентка која што ја имавме во Македонија заболена од корона, е веќе во добра состојба и најверојатно ќе биде испишана од инфективната клиника, а во моментов постои само едно сомнително лице чие тестови се очекуваат. Тоа е лице кое допатувало од Германија, пројавило симптоми на настинка и грип. Резултатите би биле во текот на денот готови, а во моментов тоа е во изолација. Тања. Тоа беше Лука Андреев. Значи, да повториме, има уште 4 нови случаи заразени од корона, што значи бројката е 13 во Македонија заразени со коронавирусот. Ти благодар.